Sheki, si po të ecën puna me Uberin, be? Ku je, be, loq, be? Mira, mira, super. E, veç Franki shka mi çel sytë, ha? Sot duhet mi pas sytë e çelta se jam tu e vozit një bukuroshe, o zot i madh. A e bone? Njëjtë si korona jeni Fast and Furious. Faleminderit shumë, kusurin baje. Hajde, tong. Чекај, жити си ова. Ајде, ајде побрзо. Ја не знам, оваа гужва, ја гледаш ли ти, бе? Кај одат луѓе, а? Кажи ми, кај одат? На работа кај ќе одат? А извини, ти каде олку рано? Па, и јас на работа, куче посал, водителка сум. Добро де, ова запамтив, знам кај се заборава ваков лик преубав. Абе, на утринска сум, на утринска програма. Така ли? А, да. Извини, кој би се публика, пензионери? И домаќинки. Домаќинки? Очајни домаќинки? Па види сега, сите сме некогаш помалце или повише такви. Ау, ау, што сакам такви очајни домаќинки, да ти кажем искрено. А, види, ау. Еј, аман бе, па пази малку. А, извини, те молам, извини, во право си. А инаку често касните вака на работа? Остај, секој ден. Секој ден, а? Е, па извини, да си со мене, нема ич да касниш на работа. И, што ќе правам? Што ќе правиш? Па ништо. Ќе седиш дома и ќе ми красиш куќа. Ете, конечно, некој нешто искрено да каже. Сакате да кажете дека жената треба да ви биде робинка? А, не. Тоа никако, кај мене слободата е загарантирана по рамковен. Ама јас не ти верувам. Е, па тогаш дозволи ми да ти докажам за ова, може? Со еден добар викенд, феноменален викенд. Може така? Викенд? Да. Каде? Во Ржаничино, со преночиште. Може? И што ќе правиме таму? Мотел Саншајн, што ќе правиме? Ништо, ќе береме нарцизи и ќе гледаме во далечина. Ох, колку романтично. Така ли? А кажи ми, сакаш нарцизи? Не, сакам далечина. Стварно? И јас многу сакам, знаев дека имаме нешто заедничко, абе, го осетив тоа дека нешто сепак ние имаме заедничко. Тоа се осеќа. А да појдам јас сама во Ржаничино на викенд? Па јас? Е, ти да ми ги чуваш децата. Абе, начисто ми истреска, па компири ли возиш, човек? Леле, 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 извини, извини, те молам, под многу големи стресови сум и од брачни земјотреси и од твојата античка лепота. Абе, кажи ми, дали имаш некој добар адвокат? Не се трпи ова веќе. Абе, зошто? Како бе зошто? Абе, семејно насилство, ти не знаеш каква мака имам, секој ден ме тепа. Абе, чекај да ти кажам, чекај, беше една кај мене во емисија, сега ќе ја барам. Ај, те молам, ова ми излезе из дубине душе. Еј, здраво, срцка, шо правиш? Здраво, остај, жити се глава, не знам кај ми е, него, како си со време? Така, одлично, имам една тезга за тебе. Тезга? Да, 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 абе, океј, типов ќе те бара, сега види, малку е тежок случај, ама ти си царица за разводи и да, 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 абе, види, ја и ти накнадно ќе си се видиме, него овој човеков реши ми го малце, важи, може? Ај, срце си, фала ти, фала ти, ајде, чао, чао. Слушај, средено ти е. Аха. Само спреми си еден куфер со пари и разведен си. Аха, аха. Добро. Еј, абе. Кажи. Абе, еј, бе, абе, се занесе, бе, не требаше да искочам тука, еј. Еј, добро, чекај, извини. Опа, оп, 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 извини. А чекај, што рече, куфер? Да, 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 куфер со пари и разведен си, држи ова, задржи го куферот, ај. Еј, фала ти многу. Значи, решено ќе биде, така? Решено, куфер пари, разведен си. Фала ти многу. Имај убав ден. Чао!